Почитувани, ако досега некој се сомневаше, еве го Христијан Мицкоски на дело, како се обидува на подмолен начин, без трошка совест, да ги злоупотребува чувствата на семејствата на трагично загинатите во Тетово во политички цели. Еднакво подмолно е тоа што, почитувани, Мицкоски се става во улога на истражител, вештак, обвинител и судија. И она као дракав става на маса факти кои немаат допирна точка со реалноста. Внимавајте, сето ова Мицкоски не го прави затоа што е загрижен, затоа што му е жал за загубата на човечки животи. Туку бескрупулозно се бори за гола власт. И ништо друго. Вакво ниско ниво на политичка култура, неприземно, некрофилско и деструктивно однесување на Мицкоски не се памети. Мицкоски, почитувани, е трговец со човечки судбини. Без око да му трепне, трампа загубени души за гласови. Мицкоски, почитувани, има морал, совест и образ еднаков на нула. Граѓаните затоа ќе му испорачаат уште еден голем пораз на претстојните локални избори, бидејќи препознаваат дека неговото единствено мото е колку полошо за државата и граѓаните, толку подобро за него и режимското ДПМНЕ. Ви благодарам.